Алијанса за Албанците не ја исклучува опцијата да го блокира собранискиот процес за Преспанскиот договор, ако не им се исполнат барањата што имаат намера да ги достават како амандмани кога ќе се отвори уставот. Албанската заедница да биде впишана како државотворен народ и албанскиот јазик да биде службен заедно со македонскиот. Генералниот секретар на партијата и градоначалник на Гостивар Арбен Таравари за Алфа вели дека ако не се исполнат нивните барања, органите на партијата ќе одлучуваат дали нема да го поддржат Преспанскиот процес. Постојат органи на партијата која што ќе одлучи. Меѓутоа, ова не е ни оценување, ниту условување. Едноставно, фер плей предлог од политичка партија која што се држи, има конзистентни ставови и се придржува на одредени работи на кои што се ветени на електорат, албанскиот електорат во Македонија. Таравари потсетува дека ова е ветано од Заев уште во 2016 година. Тоа што ДУИ сега смета дека не е време за зачинување на Преспанскиот процес со албанските барања, за Таравари е неважно. Тие се нестабилни, вели тој. Потсетува дека и тие се потписници на популарно наречената Тиранска платформа. Господинот Заев предложи 2016 дека албанскиот јазик ќе биде официјален. Сега е моментот тоа. Може со амандман да ги затвориме сите овие прашања и потоа да работиме само на европската агенда, а и на другите албански партии кои што потпиша албанска декларација на албански партии пред една година и сега да видиме до каде стојат работите. Бесана Касами пак ќе интервенира со четири амандмани. Немаат дилема дека нивните барања треба да поминат, оти така ќе се исправеле неправдите кај албанската заедница и ќе се воведел концептот на граѓанска држава. Сега е моментот, го отвараме уставот, сите сме сведоци дека уставот не се отвара секој ден. Овие прашања не се регулираат секој ден. Ако денеска сме во постапка на уставни промени, тогаш би требало и ова прашање да најде решение кое ќе ги задоволи правата на албанците. И за овие амандмани ќе треба двотретинско мнозинство за да бидат усвоени.